Благодарам, почитуван технички министер, ви благодарам за репликата, но имам уште прашања за вас. Како ќе го решите проблемот, откако ќе ја разрешите техничката министерка, ќе имате ли време да номинирате друг или ќе го прекршите пржинскиот договор, пржинската, нели, она што е договорено претходно? Со оглед на тоа што ова е прв пример на вакво постапување, значи ли тоа дека ќе воведете ваква практика за понатаму, да може секој технички премиер да си разрешува технички министер после две недели, ако од еден разговор и една дадена шанса не ја изврши дадената задача? Од една страна покажувате лидерство на свој начин, но лидерството е уште поголемо и посилно кога му подавате рака на оној кој што гледате дека сака, знае и може да направи нешто за општо добро. Благодарам. Јас.